Колега Миле Талески, мислам дека можевте и сам реплика да ми дадете, а не да читате напишана, односно искуцана реплика, која ја видов не сакајќи, го држевте листот кога поминавте пред мене, меѓутоа не се, читавте, читавте. Сакајќи или не, вие секој излегување потврдувате дека ВМРО-ДПМНЕ и претходниот градоначалник ви се траума, односно кошмар. И можам да ви кажам дека ВМРО-ДПМНЕ уште многу долго време ќе ви биде кошмар, особено во Прилеп. Миле Талевски, она што морам да ви кажам е дека не смеевте, не требаше да си дозволите да излезете на реплика, ама треба да знаете дека правдата ќе ги стигне сите. А вие лично, како претседател на Совет на општина Прилеп, дадовте амин за изградба на мовче од 20 метри, што кошта 800.000 евра, како да е на Темза, или за набавка на автобуси, четири од 1 милион евра, кои што цело време се расипани, а преку истиот набавувач општина Тетово купи пет автобуси за 720.000 евра. Благодарам. И можеби не министерот за антикорупција, требаше вие да кажете во чие џебови завршија парите од автобусите. Има збор пратеничката Гордана.